Се простивме од Женева, Париз падна на ниски гранки, но затоа салонот во Минхен и покрај сите предизвици останува окосница на автомобилските настани во Европа. Неговото одржување е потврдено за почетокот на септември како второ издание на манифестацијата откако таа се пресели од Франкфурт. Годинешниот настан ќе биде поделен на две изложби, една за купувачите, а втората за индустријата. Акцентот и кај двете ќе бидат трендовите, електрификацијата, дигиталните технологии, автономното возење и друго. Во овој момент своето учество го имаат потврдено само мал број изложувачи, меѓу кои BMW, Mercedes, Volkswagen, Ford и Build Your Dream. Се очекува нивниот број драстично да порасне, како и присуството на други силни имиња од индустријата како Bosch, Continental и ZF.